ете после две децении влезе во една фаза на отварање на Законот за локална самоуправа, кој што морам да кажам дека во основа е добар, затоа што беше резистентен на сите предизвици во овие две декади, но сметаме дека има можност да истото законско решение се подобри во неколку од неколку аспекти. За жал, сведоци сме за несовесни однесување од страна на одредени градоначалници, кои што со ова законско решение едноставно не можат да бидат отповикани. Главниот фокус и главната интенција за отварање на овој закон за локална самоуправа беше токму во таа насока. Формиран е експертски тим кој што со поддршка од страна на UNDP треба да ги увиди сите можности како во рамки на постојаното законско решение ова алатка, а тоа е отповик на градоначалник, може да се интегрира. Во суштина треба да им се даде алатка и механизам на граѓаните кои што ги избираат градоначалниците да можат истите да ги отповикаат, без при тоа ова алатка секако да се злоупотребува. Сметаме дека на овој начин во многу ќе придонесеме кон зголемување на квалитетот на и подобрување на работењето на самите градоначалници, бидејќи ќе го имаат оној ризик да бидат отповикани доколку не си ја работат својата работа соодветно и онака како што треба согласно законски утврдените надлежности.